Така е, во опозиција ве однесе ВМРО-ДПМНЕ и премиерот Христијан Мицковски. Тоа што не признавате дека сте во опозиција и кажувате дека ние манипулираме, погледнете од која сала, од која страна на салата седите и ќе ви биде јасно. На крајот на краиштата, ДУИ е сама одговорна за тоа што е во опозиција, затоа што лажевте и за фабриката за електрични автомобили ИГО во Тетово, затоа што се дрзнавте да преговарате за македонскиот идентитет, за мојот идентитет, без нас да не прашате, и затоа никогаш нема да ви простиме, тоа треба да го знаете. Затоа што купувавте трговски центри во центарот на Скопје за 0 денари, млади деца беа, така речено, акционери во тој трговски центар, а ги перевте криминалните пари. Тоа сите го знаат. ДУИ не е партија која што треба да биде на власт, ДУИ треба да остане во опозиција, треба да се реформира, да се очисти од криминалците и да биде легитимен претставник, доколку сака да биде претставник на албанците. Благодарам. Ви благодарам. За реплика се јави пратеникот Миле Талевски. Повелете.